Битолчани денеска пред зградата на Општина Битола протестираа против загадениот воздух, а организатори на протестот се советничката група Поинаку. На нивни предлог, Советот на Општина Битола вчера едногласно донесе заклучок со кој се бара од владата на првата седница да ги разгледа сите можности за добивање субвенционирана струја за граѓаните на Општина Битола. Нашето барање за субвенционирана струја е само прв и мал чекор од она што Битола треба реално да го добие. Затоа ја повикуваме владата на Република Македонија да ги слушне нашите барања и добро да размисли за секој нареден чекор што ќе го превземе за Битола. СДСМ денеска протестот го оценија како апсурден. Секаков повик за протест е апсурден, лицемерен и единствено служи за политички публицитет на организаторот. Загадувањето не настана преку ноќ. Тоа е многу посериозен и покомплексен проблем од тоа што некој сака да го прикаже. На ова реагираа од Поинаку. Наместо да не обвинуваат за политички поени, ако беа искрени во своите намери, пред себе и пред битолчани, денес ќе излезеа на протест. Воздухот нема политичка боја, а болестите не одбираат по партиска припадност. За жал, имаме политички опструкции, може да видите во колкав број битолчани се загрижени за тоа. Битолчани добија поддршка и од скопјани, од Коалицијата за чист воздух О2 и првата детска амбасада во светот Меѓаши. За Сител телевизија од Битола, Маја Богоевска.